Путин! Рускиот председател Владимир Путин, откако доби уште еден 6-годишен мандат, изјави дека неговата победа отвара можности за натаможни решителни чекори спасибо, во развојот на Русија. Дорогие друзья, спасибо, 65-годишниот Путин на собирот во центарот на Москва, кој официјално беше наречен Русија Севастопол Крим, посветен на 4-годишнината од припојувањето на Крим кон Русија, изјави дека неговата победа била признание за она што било направено досега. Ја вижу в этом как минимум признательность, признание того, што сделано за последние годы в очень сложных условиях. Вижу в этом доверие и надежду. Надежду наших людей на то, что мы будем работать так же напряженно, так же ответственно и еще более результативно. Спасибо большое. Веднаш потоа во обраќањето во неговиот изборен штаб, тој прецизира дека е необходно сите во земјата како приоритет да го имаат незиниот развој. Я не случайно сказал, очень рассчитываю на то, что все политические силы будут руководствоваться не клановыми, не партийными интересами, не групповыми, а общенациональными. Вот это вот очень важно. Путин исто така беше запрашан дали ќе се кандидира на некои следни избори за шеф на државата при што изјави. Но мне кажется, что то, что вы говорите, немножко смешно. Давайте посчитаем, я что, до 100 лет, что ли, буду сидеть? Нет, нет. Сегашниот лимит од два последователни председателски мандата значи дека Путин не е во можност повторно да се кандидира во 2024 година без да го менува уставот. Во врска со ова пак тој рече дека не размислува за такво нешто. Путин е председател или премиер на Русија уште од 1999 година. Според Централната изборна комисија, на изборите скоро 55,5 милиони граѓани гласале за Путин. На второ место е кандидатот на комунистичката партија Павел Грудинин со 11% од гласовите, а на трето ултранационалистот Владимир Жириновски со 5,16%. Одзивот на гласачите бил над 67%.